Два нови случаи на новиот вид на COVID-19 се откриени во Грција, а потврдени се вкупно 26 случаи на мутираниот вирус на корона, откриен во Велика Британија. Според информациите на телевизија Open, од 26 случаи, 24 се увезени, односно потврдени кај патници кои пристигнале од странство, додека пак новите два се во Атина и на островот Крит, а заразените се во карантин. Весникот Танија коментира дека оно што предизвикува загриженост кај епидемиолозите е фактот што новите два случаи биле откриени меѓу граѓаните, а не на аеродромите, како што било случај со претходните 24. Најголемиот активен вулкан во Европа Етна утрово еруптираше. Лавата се излеа од Етна во два крака. Првиот тргнал кон долината Бове, а вториот крак се прелеал на северниот дел од кратерот на вулканот. Новата ерупција на Етна била следена со голем облак од пепел, кој достигнал висина од неколку стотина метри. Според очевидците, ерупцијата била спектакуларна, пренесува британскиот експрес. Вулканската пепел покрила многу автомобили по селата низ Сицилија, откако југоисточниот кратер на вулканот исфрлил течна лава. Локалните власти известиле дека црн пепел бил пронајден и на места 20 километри оддалечени од Етна. Тешко наоружени групи се собираат близу владините објекти во Вирџинија со цел да протестираат на инаугурацијата на новоизбраниот председател Џо Бајден во Вашингтон. Ова може би ќе придонесе да се воспостават повеќе безбедносни предупредувања во градот. No problem with this. This is what keeps Americans safe. Инаку Белата куќа соопшти дека председателот на САД во заминување Доналд Трамп 4 часа пред инаугурацијата на новоизбраниот американски председател Џо Бајден ќе го напушти Вашингтон.